Медикаментозниот абортус или абортусот со лекови е комбинација од два лека, од кои едниот го нема кај нас. Најчесто пациентката и гинекологот се решаваат на половичен метод, бидејќи пациентката нема пари да го плати второто апче. А гинекологот знае дека без второто апче нема да може да се заврши работата како што треба. За среќа, со новиот закон, нештата се менуваат.